Добро вечер. 20 часа од Дневник 2 на О2 телевизија. О2 истражува кој го плаќа на доместокот за музичките авторски права на Свадба, колку интернетот влијае врз продажбата на музичките албуми во вид на CD-а. Адвокатите за О2 велат, за разлика од останатите странски држави каде што тестаментот е многу популарен, во Македонија многу ретко се користи. Компанијата ТАВ го промовира Охрид и аеродромот Свети Апостол Павле на најголемиот светски туристички саем во Берлин. Голем интерес за лапароскопски операции во општата болница во Охрид. О2 во посета на Лесновскиот манастир. Во Дневников и избор од вестите од светот и спортот. Гледајте не! И за музика на Свадба треба да се плати на доместок за користење на музичките авторски права. Хотам и ЗАМП со спротивни ставови за тоа кој треба да го плати на доместокот. ТАВ го промовираше Охридскиот аеродром на најголемиот меѓународен туристички сајм во Берлин. Американскиот амбасадор во Јужна Кореја, Марк Липерт, утрово нападнат со нож. И за музиката на Свадба треба да платите на доместок за користење на музичките авторски права. Од Сдруженијето на хотели, ресторани и кафетерии Хотам велат дека обврската за плаќање на доместокот ја имаат угостителските објекти. Спротивно на ваквиот став, од Сдруженијето за заштита на авторски и музички права нагласуваат дека законски тие како сдружение немаат право да бараат наплата на надоместокот од крајните корисници. Сепак и двете страни очекуваат скоро решавање на ова прашање. Кој го плаќа, кој треба да го плати надоместокот за користење на музичките авторски права за време на свадби, крштевки и други слични прослави? Председателот на Хотам, Дон Чотаневски, истакнува дека според толкувањето кој го имаат тие добиено, обврската за плаќање на надоместокот ја имаат угостителските објекти. Таневски додава дека законот дава опција плаќањето да биде паушално. Од Хотам објаснува дека тие не се против законот, но бараат договор со Сдруженијето за заштита на авторски и музички права, колку ќе се плаќа и на кој начин. А сега она што се бара, по нивниот правилник кој тие го имаат донесено, а ние немаме дадено согласност на тоа, е во неразумни граници. И затоа преговараме, и затоа не можеме да го прифатиме она што тие го имаат донесено како правилник. Законот не е толку страшен, колку што е страшно тоа што ЗАМ го турка правилникот. Од друга страна, Сдруженијето за заштита на авторски и музички права во телефонскиот разговор за О2 велат дека песните кои ги исполнуваат музичарите се нечи авторско дело за кое е предвидено плаќање авторски надомес согласно правилникот со тарифа за користење на авторски музички дела. Тие воедно потенцираат дека согласно член 137 од Законот за авторско право и сродни права, ЗАМП нема право да бара наплата на надоместоци од лица кои се крајни корисници и не може договорно да ја пренесе обврската за јавно соопштување на музички дела на свадби или слични приватни веселби. Сепак и од Хотам и од ЗАМП изразува надеж дека со преговорите кои треба да се одржат на 12 март ќе најдат заеднички јазик за решение на овој како што велат долгогодишен проблем. Тие очекуваат постигнатиот договор да биде во интерес на сите инволвирани страни. Колку интернетот влијае врз продажбата на музичките албуми во вид на CD-а? Музичките дистрибутери низ нашата држава велат дека кулминацијата во продажбата на музички CD-а од македонски изведувачи, за жал, се случила во 2007 година по смртта на големата поп-икона Тоше Проески. За странците пак, најатрактивна е старата изворна музика и нејзините модерни преработки. Во ера во која најголем дел од музиката е достапна на интернет во формат кој обично е поевтин од CD и не зазема простор на вашата полица, се јавува прашањето колку луѓето се уште уживаат во ритуалот на купување музички албум од продавница како до пред неколку години. Музичките дистрибутери кои се повеќе од десетина години активни во ова поле на работа велат дека интернетот и текако има лошо влијание врз продажбата на физички CD-а. Имаше подем во почетокот, значи како што почнавме да увезуваме и да дистрибуираме изданија на овие простори, имаше прогрес. Меѓутоа, како што рековте, со тек на време, интернетот си го направи своето и дојде до голем пат на овој бизнис.
Игор Алексовски од Носталгија Рекордс изјавува дека опаднатост во продажбата на музички албуми се чувствува најмногу во последните 5-6 години. За време на нивното 14 годишно постоење, најголемиот врв во продажбата, за жал, се случил во 2007 година по загинувањето на нашата поп-звезда Тоше Проески. Тогаш имало енормна продажба на сите негови изданија, без оглед дали станува збор за неговите музички албуми или DVD-ата и концертните изданија. Од Носталгија Рекордс велат дека пред неколку години Министерството за култура заедно со други надлежни институции сузбија неколку нелиценцирани сајтови кои овозможувале пристап до наши и странски музички албуми за спуштање, но вакви сајтови постојат во нашето соседство, чиј што статус се уште не е решен. Може да кажам, во последно време Каролина води со последниот албум Велири, а за разлика од Ексиу просторите, каде што има некаква каква таква продажба од, да кажеме, од типот на Здравко Чолич, Цеца, Желјко Ексимович. Како музички дистрибутери изјавуваат дека за странците најинтересни се македонските антологии, тие најмногу ги бараат изданијата со наша стара изворна музика, македонски ора, антологии, чалги и преработките на старите македонски народни песни. За разлика од останатите странски држави, каде што тестаментот е многу популарен, во Македонија истиот многу ретко се користи. Најчести случај за преведување на имот кај нас е од татко на син. Кога станува збор за давање имот на поклон, ако се работи за прво колено, плаќањето на данок е ослободено, за разлика од второ или подалечно колено, каде што се плаќа. За разлика од останатите држави каде тестаментот многу повеќе се практикува, во Македонија се уште или воопшто не се применува. Постапката за вршење принос пред и после смртта на собственикот, адвокатските услуги се сосема различни, како во однос на цената, така и со потребните документи на наследниците. Цената на услугата е во зависност со постапката, како на пример, за време на животот склучил договор за доживотна издршка, го поклонил својот имот или станува збор за тестамент. Адвокатот Гоце Стојанов вели дека кај нас многу чест случај имотот да не се препише навреме, туку да се води на најстариот од куќата. Во таква ситуација која се врши преносот на собственоста од дедовци и прадедовци, се јавува разлика само во однос на наследниците. Значи, не е зависна цената на услугата на адвокатот во споредба со тоа од кого на кого се врши преносот. Само се разликата е во тоа што наследниците наследуваат од дедо или прадедо, а не од својот татко. Кога станува збор за договор за поклон, обично во пракса се случува помеѓу поклондавателот, неговите наследници кои се во сродна врска, но тука станува и за поклонување на имот на луѓе кои не се во сродна врска. Тоа значи дека поклондавателот не е обврзан да склучи договор со било кој од наследниците, може да го склучи и со други лица. Не мора да биде тоа наследници на поклондавател. Меѓутоа, во пракса најчесто се склучува помеѓу поклондавателот и неговите наследници, поклоноприматели. Посебно добро е да се утврди сродната врска на странките, бидејќи постои суштинска разлика во однос на тоа кој степен на сродство се. Тоа е посебно битно за данокот на промет. Ако станува за поклон од прво колено или татко-син-керка, се ослободени од данокот на промет, а кога е на второ или подалечно колено, во зависност се оданочува данокот. Во општина Охрид моменталната стапка во локалната самоуправа е 4% од вредноста на имотот, што ќе го процени последната комисија. Американскиот амбасадор во Јужна Кореја Марк Липерт утрово бил нападнат со нож кога вооружен маж го нападнал извикувајќи антивоени слогани за време на јавен настан во Центарот за уметност во Сеул. Инцидентот се случил за време на утринската конференција кога амбасадорот се подготвувал да одржи говор за мирот и неговиот просперитет. Липерт бил повреден на лицето, а и секотин имал и на рацете. Утринава во Сеул, Јужна Кореја, се случил инцидент во кој вооружен маж со нож го нападнал американскиот амбасадор Марк Липерт. Инцидентот се случил за време на утринската конференција во Центарот за уметност во Сеул, кога амбасадорот се подготвувал да одржи говор за мирот и неговиот просперитет. Ким Јонг Ман, портпарол на Корејскиот совет за соработка, кој бил сведок на настанот, изјавил дека нападот дошол ненадејно, при што напаѓачот, извикувајќи антивоени пароли, се нафрил на амбасадорот и почнал да го сече.
Извештаите велат дека осумничен за нападот е 55-годишниот Ким Ки Јонг, кој за време на нападот извикувал Јужна и Северна Кореја треба да се обединат. Од американскиот State Department го потврдуваат инцидентот и воено истиот го осудуваат, а притоа нагласуваат дека повредите не се живото загрозувачки и состојбата на амбасадорот Липерт е стабилна. Липерт, која презеде должноста амбасадор во Сеул минатата година, е мошне популарен во Јужна Кореја. Во меѓувреме, портпаролката на Советот за национална безбедност на Белата куќа изјавила дека претседателот Барак Обама телефонски му се јавил на Липерт и му посакал брзо закрепнување. Нападот збунил многумина, знаејќи дека САД и Јужна Кореја се воени сојузници во многу акции и блиски економски партнери. Како едно од најпопуларните туристички места, компанијата ТАФ го промовира Охрид и аеродромот Свети Апостол Павле на најголемиот светски туристички саем ИТВ Берлин, што моментно се одржува во главниот германски град. Турскиот холдинг ТАФ Маркет Аеродроми спроведува маркетинг активности на различни локални и меѓународни саеми за промоција на регионите во кои се наоѓаат аеродромите, на портфолиото, како и на своите услужни компании. Меѓународниот туристички саем ИТБ Берлин се смета за најголем туристички настан во светски рамки, а таа годинава учествува по 12-ти пат. Поставен на површина од 160.000 квадратни метри, саемот е домаќин на околу 10.000 учесници од повеќе од 180 земји и над 180.000 посетители. Ги промовиравме дестинациите на аеродромите управувани од страна на ТАФ холдингот во Грузија, Македонија и во Тунис. На 12 годишнината од нашето учество на овој саем, целта ни е да направиме значителен придонес за областите каде што работиме. Свесни сме дека аеродромите како места за влез и излез од државите и градовите играат важна улога во развојот на туризмот. Според тоа, денес сме горди што учесниците и посетителите на саемот обрнуваат големо внимание на нашиот штанд, некои се представени 14 аеродроми во 7 држави, управувани од страна на холдингот ТАФ и од нашите услужни компании на различни локации низ целиот свет. Ние исто така ги промовиравме аеродромите во Измир, Гази Паша и Бодрум, на ИТБ Берлин, каде што на едно место може да се најдат водечките представници на туристичката индустрија на глобално ниво. Се трудиме да го зголемиме бројот на летови паралелно со туристичкиот потенцијал на овие места, изјави Асли Хан Чортук, маркетинг директорка на ТАФ Аеродроми. ТАФ Аеродроми, светскиот бренд на аеродромските операции, учествува на 49-тиот меѓународен туристички саем ИТБ Берлин, што е еден од најпрестижните настани во туристичката индустрија. Покрај промоцијата на Измир, Гази Паша, Аланија и Бодрум, на штандот на ТАФ Аеродроми исто така успешно се промовираат и Батуми во Грузија, Охрид во Македонија и регионот Енфида, Хамамет во Тунис. ТАФ Македонија пак неодамна ја одбележа 5 годишнината од своето постоење. Од 2010-та, кога ТАФ Аеродроми почна оперативно да управува со двата македонски аеродроми, Александар Велики во Скопје и Свети Апостол Павле во Охрид, поведени се 17 нови дестинации, а истовремено бројот на патници на аеродромите порасна за 75%. Воспаление на жолчното кесе е болест од која почесто страдаат жените, но нередко заболуваат и мажите. Најчеста причина за воспаление е присуството на камења во жолчното кесе. За нивно отстранување потребно е да се изврши хирушка интервенција, која може да се изведе со класичен метод или лапароскопски. Тимот хирурзи при јавна здравствена установа Обшта болница Охрид години наназад го извршува класичниот метод, но во последно време во пракса како редовна процедура е воведена и лапароскопијата, која се смета за златен стандард во светот. Покрај класичниот метод за оперирање на жолчното кесе во Обштата болница во Охрид се изведува и лапароскопски метод. Жолчното кесе е мал крушковиден орган на долната површина на црниот дроб и служи за складирање и чување на жолчката. Симптомите главно почнуваат по внесна мрсна или потешка храна и варираат од чувство на тежина и непријатност под десен ребрен лак и десна плешка, па до силна болка која е пратена со гадење и повраќање. Најчеста причина за воспаление е присуството на камења во жолчното кесе. Во некои случаи ваквото заболување може да е живото загрозувачко. Ехо прегледот е најбрз и најточен метод за откривање на ова заболување. Каменот во жолчното кесе како заболување е релативно лесно и достапно за откривање и за рано откривање, да речам. Бидејќи се открива на еден
ехо преглед на стомак. Воспалението на жолчното кесе најчесто се смирува со конзервативна терапија, а тоа подразбира употреба на хидрација, аналгетици и антибиотици. По смирувањето на акутната фаза, неопходен хирушки третман со кој ке се остранат жолчното кесе заедно со камењата во него. Тим од хирурзи прија за Обшта болница Охрид години наназад го извршува класичниот метод, но во последно време во пракса како редовна процедура е воведена и лапароскопијата, која се смета за златен стандард во светот. Од септември 2013 започнав со лапароскопско отстранување на жолчната кеса заедно со секако со калкулозата, тоест камењата во нејзе. И таа како метода нуди еден поголем комфорт и за хирургот како оператор, има една подобра достапност до елементите кои што треба да се визуализираат во тек на операција и малце поголема безбедност во однос на отворената хирургија. След ваквиот третман се оптеретени со помала болка и пократок болнички престој. Сите пациенти кај кои што имаат потешкоти со жолчното кесе и кај кои е откриен камен во жолчка, можат да се обратат за третман во хирушкото одделение при ЈЗО Обшта болница Охрид, додава доктор Арнаудов. Во Турција се урна воен авион Turas Falcon 2015, при што двајцата пилоти загина. Според првичните информации од теренот, леталото се урнало во близина на населбата Караташ. Во меѓувреме, турскиот премиер Ахмед Давутоглу изјавил дека Турција е подготвена да му даде поддршка на Ирак при евентуалната операција за ослободување на Мосул од джихадистичката група Исламска држава, но истовремено додал дека Турција нема да учествува во директните судири. Двајца пилоти загинаа во Турција откако за време на заедничките воени вежби на турските и азербејџанските воено-воздухопловни сили во близина на Конја се урна турски воен авион Turas Falcon 2015. Според првичните информации од теренот, леталото се урнало во близина на населбата Караташ. Гувернерот на Конја Муамер Ерол изјавил дека едниот пилот скокнал од авионот, а повториот се уште се трага. Во сообщението издадено од турските вооружени сили се наведува дека двајцата млади пилоти погинале како маченици, притоа изразувајќи сочувство до семејствата на пилотите, до вооружените сили и до турскиот народ. Портпаролот на Грчкото Министерство за надворешни работи Константинос Кутрас изјави дека Турција еднострано издала официјално предупредување нотам дека за воените потреби од 2 март па се до 31 декември резервира широк воздушен простор на Егејско море. Следниот ден Турција го повлече барањето, објаснувајќи дека било испратено погрешка. Падот на турскиот авион уследи на само 3 дена откако Грција изрази протест заради тоа што Турција резервира голем дел од воздушниот простор на Егејско море за воените маневри до крајот на оваа година. Турција нема да биде страна во директните судири во Ирак или Сирија. Ние ќе го поддржиме Мосул, но нема да учествуваме во директни судири. Доколку има директен напад врз Турција, ние веднаш ќе возвратиме. Имаме потенцијал и сила за тоа, предупредил турскиот премиер Ахмед Давутоглу. Давутоглу потенцирал и дека за Анкара е важно што ќе се случи во районите во Сирија и Ирак, од кои ќе бидат избркани борците на Исламска држава. Турскиот премиер исто така на новинарите им кажал дека Турција спроведува политика за Ирак што се темели на 4 точки или правци на дејствување. Според него, на прво место, Анкара е во тесен контакт со централната ирачка влада. Второ, дава важност на стабилноста во курскиот район во северен Ирак и обуката на ирачките курдски борци. Трето, им дава поддршка на туркмените во Ирак. И на четврто место се активностите за спречување на судирите меѓу сунитите и шиитите во Мосул. Тој подвлекол дека Турција треба да ја поддржи коалицијата, но на начин така што нештата ќе се предвидуваат еден чекорон напред. Вевчанци денес слават 180 години образование, како и патрон празник на училиштето Страшо Пинџур. Градоначалникот Цветомир Угриновски вели дека заслужено добиле нов училишен објект, со што ќе се овозможи нормално одвивање на кабинетска и целодневна настава. Тој додава дека учениците тука се стекнуваат со квалитетно образование, што ветува градење на личности кои ќе гарантираат развој на Вевчани, но и на Македонија.
180 години образование во Вивчани и патрон на основното училиште Страшо Пинџур се двата празника кои денес ги слават вивчанци. Ово училиште е едно од првите основни училишта во Македонија на мајчин јазик. Неговото институционално раѓање во 1835 година доаѓа како резултат на вековниот стремеж на вивчанци постојано да бидат во чекор со прогресот, а своето културно издигнување да го темелат на науката и знаењето. Денес сме среќни што заслужено добивме нов училишен објект, а наскоро ќе добиеме и спортска сала. Имаме здрав, широк простор со светли училници. Сонувавме за ваков објект и веруваме дека сега ќе имаме и кабинетска настава и целодневна, вели Цветомир Угриновски, градоначалник на Општина Вивчани. Ни својот долгоизоден пат образованието во Вивчани имаше и подеми и падови. Во 1945 година почнува со работа Вивчанското училиште како 7-годишно основно училиште со денешното име на ваташкиот херој и револуционер Страшо Пинџур. Но поради демолираноста на училишниот објект, наставата се одвивала во црковното училиште, но и во приватни куќи. Во 1947 година, како никогаш дотогаш, се буди градителскиот дух на вивчанци со желба да оди животот во се напред, со што ја градат раскошната града и за тогашни услови невидено архитектонско здание во центарот на Вивчани. Со квалитетот на стекнатите знаења, овде сите ученици продолжуваат и ги завршуваат средните училишта, а потоа многу од нив со завршени факултети, магистратури и докторски титули, остручени, чесни и трудолюбиви, оспособени се да гарантираат успешен побрз развој на Вивчани и на својата земја, додава Угриновски. Од страна на учениците до денес постигнати се редица општински, регионални и републички награди по разни наставни предмети. Развој на алтернативен туризам и во Источна Македонија. Во малото селце Лесново, кое се наоѓа на 15 километри од Пробиштип, одлика на жителите кои се трудат да го развијат селскиот туризам, пред се е срдечноста. Она што Лесново го нуди се изобилството на природни убавини, лесновските пештери, вулканскиот кратер и секако во овие убавини распослани и лесновскиот манастир, кој датира од втората половина на 11 век. Во Македонија се поголем замав зема алтернативниот туризам. Во малото селце во Источна Македонија Лесново, она што ќе ве дочека се срдечните лица на малиот број на жители на ова селце. Лесново изобилува со голем број на природни убавини, сместено на надморска височина од околу 870 метри, а она што го нуди се традиционална храна, како селска пита, банички, зелник, посвета на пештерите, така наречени Мајдани, и секако манастирот, посветен на Свети Гаврил Лесновски. Селцето изобилува и со голем број на цркви. Па имаме дури и негови пештерски цркви тука, по околината на селото. Па и во самото село имаме 7-8 цркви. Ја многу пати ќе речам, ова е Охрид во мало Лесново. Што е Охрид за цела Македонија и Лесново е за Источна Македонија. Единствено што недостасува се недоволниот број на инвестиции. Има туристи од цела Македонија, како и од странство, особено во пролетниот и летниот период од годината. Некогаш нема ни доволно капацитет за сместување на гостите, додава Петров. Настанувањето на Лесновскиот манастир се поврзува со животот на пустинникот Гаврил Лесновски. Постои мислење дека бил изграден во втората половина на 11 век. Пред 3 години овој манастир се реконструира и го доби својот првичен изглед, а на неговиот патрон се собираат голем број на посетители. Патронот е на 21 септември, Мала Богородица. И сега, уназад едно 5-6 години, веќе имаме континуирано зголемување на бројот. Оваа година, за пример, може да ви кажам, дека едно 15.000 имавме посетители од цела Македонија. Најмногу од посетителите се пензионери, но секако има и млади луѓе како и странци. Со враќањето на манастирот во својот оригинален лик, полека се враќа и онај стар монашки живот како во 13 век. Им порачувам на сите кои сакаат да избегаат од градската гужва и загадениот воздух, да дојдат во Лесново и да ги наполнат своите плуќи со свеж воздух. Порачува за ОДВА телевизија Зоран Петров. Вчера избраниците на Лино Червар го загубија дуелот против Хрватски Нексе, а со тоа ја загубија и шестата позиција на табелата, која води до завршниот F6 турнир. Во ОДВА и за надпреварите од изминатата ноќ во НБА Лигата, каде беа одиграни 13 надпревари. Вечерта без сомнение ја одбележа Расел Весбрук, кој го оствари четвртиот трипл дабл поред, а со тоа се промовира како херој во победата на Оклахома над Филаделфија.
Вчера подмладениот состав на Метеург беше поразен во дуел против хрватскиот Нексе од Нешинце со резултат од 25-19. Избраниците на Лино Червар солидно го започнаа над преворот, а на полувреме заминаа со негатива од 2 разлика, односно 12-10. Во вториот дел македонските ракометари не успеа да фатат резултатски приклучок, со што излегоа од надпреворувачкиот ритм кој го наметна Нексе и до крајот на средбрата постигнаа уште скромни 9 гола наспроти 13-те кои ги реализираше домашниот состав. Со овој пораз тимот на Метеург падна на седмата позиција на табелата, но шансите за шестото место не се целосно загубени. Оклахома славеше во дуел против Филаделфија после првото продолжение со резултат од 123-118, а Расел Весбрук го оствари четвртиот дабл-дабл во низа, што никој друг не го има направено уште од времето на Майкл Джордан. Весбрук на синокешниот надпревар го оствари шестиот трипл-дабл сезонава, запишувајќи 49 поени, 16 скока и 10 асистенции, додека Дион Вајтерс постигна 20 поени и 10 скока. Кај Филаделфија најефикасен беше Исајах Канан со 31 постигнат поен, а Джейсон Ричардсон реализираше 29 поени. Во центарот на вниманието беше и победата на Голден Стейт во надпреварот против Милвоки. Најефикасен во тимот на Голден Стейт беше Драймон Грин со 23 постигнати поени, на кој додаде 12 скока и 5 асистенци, а беше пратен од Стеф Кари и Клей Томпсон, кои постигнаа по 19, односно 17 поени. Кај Бакси пет играчи постигнаа двоцифрен број поени, а како најпрецизни се истакнаа Јанис Антетокоумпо и Майкл Картер Вилјамс со по 16 постигнати поени. Надпреварот заврши со резултат од 102-93. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати: Индиана Нью Йорк 105-82, Орландо Феникс 100-105, Бостон Јута Джес 85-84, Бруклин Шарлот 91-115, Торонто Кливленд 112-120, Хјустон Мемфис 100-102, Миннесота Денвер 85-100, Нью Орлеанс Детройт 88-85, Сан Антонио Сакраменто 112-85, Лос Анджелес Клиперс Портланд 93-98 и Мајами Лос Анджелес Лейкерс 194. Нови обилни врнежи од дошт, а на повисоките места повторно ќе има нови снежни наноси, извести Управата за хидрометеоролошки работи. Од таму додаваат дека под дејство на циклон кој се движи од Јадранот кон јужниот дел на Балканскиот полуостров, голем дел од земјите во регионот се зафатени од невреме. Во Хрватска, Босна и Херцеговина и Црнагора веќе снегот направил проблеми во сообраќајот, а Србија се подготвува за можноста од надојдени водни бранови во речните корита. Хрватскиот специализиран вебсайт за временска прогноза Крометео на овој циклон му го даде името Реа. Во Македонија, метеоролозите за поплане најавуваат врнежи до 25 литри дошт на метар квадратен. За утре се предвидува засилен ветар од северен правец и нови врнежи од дошт, посебно во источна Македонија. Во овој дел од земјава, врнежите ќе бидат поинтензивни, посебно во сабота. Следува од 2 метео.
Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник 2. Нашиот следен информативен блок се флеш вестите во 23 часот. Пред тоа, филмската редакција за вечерва, премиерно на О2 во 21 часот и 30 минути, ви го најавува играниот филм на Пуштена. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.